почитувани гледачи, ви го презентираме нашиот видео избор тема на неделата на Слободна Европа, посветена на актуелните настани во регионот и светот и нивната поврзаност и влијание врз Македонија. Овој пат на тема телевизиските предизборни дебати. Некои велат дека се клучни за победа, други пак дека станува збор за забава за публиката и оти не влијаат многу. Некои политичари се плашат од нив, други пак, напротив, ги посакуваат како еден од начините да ги придобијат гласачите. Станува збор за предизборните телевизиски дуели. Најпознатите се секако во Соединетите Американски држави. Првото од трите предвидени телевизиски соочувања на кандидатите за председател на Соединетите држави, Хилари Клинтон и Доналд Трамп, стана едно од најгледаните во долгата американска историја на изборни дебати. Преносот го следеа над 82 милиона гласачи. Предходниот рекорд бил постигнат пред 36 години, кога се соочија демократот Џими Картер и републиканецот Роналд Реган. Но да се подсетиме, тоа соочување се одржа пред интернетот и кабелската телевизија, кои ја делат публиката. Колку за споредба, оваа година преносот на Оскарите го гледале само 34 милиони луѓе. Ова е само еден од показателите колкав интерес владе во американската јавност не само за овие председателски избори. Па се поставува прашањето дали станува збор за забава на публиката или за момент во кампањата која може да ги реши неопределените гласачи да одберат некој кандидат поради неговиот добар настап. Дебатите според аналитичарите може да го променат клатното во анкетите и до 4%, но обично по извесно време тој раст се намалува. Како и да, председателските дебати во Соединетите држави во минатото има известно влијание врз резултатот од изборите, па затоа кандидатите добро ја подготвуваат стратегијата како да им доскокнат на ривалите. Годинава особено интересно поради непредвидливиот Трамп, кој досега во кампањата излегувал од рамките на прифативото однесување и зборување. Репортерката Джил Сержинт вели: Donald Trump has proved himself to be a complete wild card. So far we've seen that we just never know what he's going to come out with. And he's a showman. I mean, this is a guy who also made his name as a reality TV star. On the other hand, we have Hillary Clinton. She's the first female to be running for president in the US. So that makes it a really high stakes event. Досегашните председателски дебати остануваа запаметени по досетките на кандидатите кои им донесуваа победи на изборите, но и по гафовите кои придонесуваа за нечи пораз. Од друга страна, годинава се соочуваа досега најнепопуларните председателски кандидати. Според некои анкети, 58% од гласачите велат дека не го сакаат Трамп, додека 55% тој истото го велат за Клинтон. Инаку, телевизиските дебати најчесто се поделени на неколку сегменти од по 15 минути за теми, меѓу кои се, например, во кои правец се движи Америка, како да се обезбеди нејзината национална безбедност, економската сила на земјата, вработувањето, здравството. Модераторот секој сегмент го почнува со прашање, пошто кандидатите имаат 2 минути да одговорат, па се развива меѓусебна дискусија од 10 минути. Аналитичарите велат дека на овие дебати е многу важно и тоа дали кандидатите го напаѓаат и навредуваат ривалот или сакаат себе да се представат како вистинска личност за белата куќа. Според нив, Клинтон и Трамп сериозно ги анализираат снимките и говорите на својот ривал и оти колку трката е понизвесна, толку значењето на дебатите би можело да биде поголемо. Првиот председателски дуел на телевизијата го има Џон Кенеди и Ричард Никсон во 1960 година, пошто Кенеди влезе во белата куќа. Во текот на многу неизвестната трга, по првата дебата Никсон изгледал уморно, додека Кенеди зрачел со харизма. Иако тие имале уште 3 дебати, токму првата беше решавачка Кенеди да победи, иако дотогаш губеше на анкетите. Во 1980 година републиканецот Роналд Реган исто така заостанувал во анкетите зад Џими Картер, околу 13%, но по телевизиската дебата имал предност од 3%. Тоа беше прилогот од студиото во Прага. Нашиот неделен видео избор го продолжуваме со информација и реакција на истата тема од Скопје. Во Македонија веќе над 10 години граѓаните не се во можност да проследат телевизиски дуел меѓу лидерите на политичките партии. Аналитичарите оценуваат дека тие ги избегнуваат дебатите оти не сакале да слушнат поинакво мислење. Граѓаните пак, иако би сакале, сепак не очекуваат да има дебати пред овие избори во Македонија.
Околу 25.000 млади за прв пат ќе можат да се исполнат граѓанската должност без притоа да видат вистински политички дуел. Тие што годинава стекнале право на глас биле премногу мали да се сеќаваат на медиумско соочување на кандидати за премиери, а останатите политички соочувања меѓу власта и опозицијата се толку ретки што можат да се избројат на една рака. Токму вие, господин Георгиевски, го помениште сопственото име во овие неколку години, од Љупчо во Љупчо, со Б. Помина 18 години од овој легендарен дуел меѓу Бранко Црвенковски и Љупчо Георгиевски како тогашни кандидати за премиер. Дали луѓето кои треба да останат на континуитетот се луѓе на кои им е потребно по шише виски да испијат дневно и после се трезнат со грам кокаин? Од тогаш нема соочувања на оние кои претендираат за прв човек на владата. Имало дебати меѓу кандидати за преседател на државата, но само на јавниот сервис. Комуниколозите велат дека политичарите избегнуваат дебата, оти не сакаат да слушнат поинакво мислење. Укинувањето на политичките дебати од пред 10 години до сега резултираше со губење од меморијата што значи критичко размислување, што значи контрирање на одредена тема со аргументирани ставови и што значи дебата во кој што две или три страни имаат различни точки на гледање и различни ајде ставови за одредена политика. Заев и Груевски досега освен на лидерски средби со посредство на странски амбасадори, еднаш се соочија и пред полициските камери. Минатата година на YouTube се појави видео на кое се гледа како двајцата зборуваат за изборни процеси, а видеото беше направено со посебни истражни мерки на барање на Груевски. Евентуално политичко соочување пред изборите нема нешто значајно да промени, вели Трајковска. Периодот од сега до декември е исклучително мал за да може да има било какво влијание, тоа што одредени политички не само лидери, јас не верувам дека политичките лидери ќе имаат политичка дебата пред избори, онака како што бевме навикнати, како што е нормално во една демократска држава, но ајде носителите на јавни функции и опозицијата ќе седнат на неколку ТВ дуели и ќе ги спротистават своите мислења и своите политики. Граѓаните не очекуваат политичка дебата меѓу противниците пред престојните избори. Би требало во секој случај, ако е во духот на демократски стандарди така натаму, зашто не? Па нека кажа што имате едните и другите. Ништо не очекувам и ништо не ми значи. Не очекувам, па ако излезат, добродошли. Нема потреба. Еден паметен да будала, пријат. За тоа дали сте за ТВ дуел меѓу Груевски и Заев, можете да гласате и на анкетата на нашата интернет страница. Ја следевте видеотемата на неделата на Слободна Европа. Следете не повторно секој петок на нашата интернет страница slobodnaevropa.mk.